Драги дечиња, добре дојдовте на вашиот фестивал. На фестивалот на детската песна, 19-тото поред Златно Славејче. И за почеток веднаш едно прашање. Што мислите вие? Каде на јубаво пеат славејчињата? Во кафес, во стан, во автомобил, во гаража, во подрум или во природа? Па во природа се разбира. Да не ви кажев јас. Туку уште едно прашање. Ви се допаѓа ли вам овде вака покрај овие тревки, ливчиња, цветчиња, печурки, јагоди, а? Ви се допаѓа? Одлично. Јас многу ги сакам јагодите. Ги сакате вие? Многу-многу! А знам како ги сакате. Тато да ги купи од пазар, мама да ги измие, а баба и деде од едната страна едниот, од другата другиот, да ви ставаат по едно јагодче во уста. Признајте, така се најсладки, а? А мене ми се најсладки шумските јагоди. Кога ќе си шетам по планина, па ќе си ги берам една по една јагодка од подливчињата. Малицки се, ама многу вкусни. И како ми тргна денеска со прашања да ве прашам уште нешто. Кога последен пат сте биле во природа? На планина, в поле или барем во парк? А? Сега ве фатив. Добро. Да се договориме вака по фестивалот, веднаш да ги подсетите вашите татковци, мајки, баби, дедовци, да ве носат во природа, што повеќе во природа. Договорено? Браво. Току многу, многу се распрекажавме, а ова сепак е фестивал и треба да се пее. Јас да се сместам, дечиња може тука да се... ми дава ти место, нешто се добри денеска. Да си се смести, чичко Зоки, овде, така, до ова печурка и до ова старо дрво. Не оти, учителите ми велеле некоја седи дрво на дрво. Туку така ми се допаѓа, овде ми е убаво. А вие се сместивте убаво? Одлично. Оние дечиња што се сместени најубаво, најкомотно и што најсилно викаат да! Нека им одстапат малку од седиштето на другарчињата што немаат место. Договорено? Ете така, оти другарството е најважно. Нели така, дечиња? За другарството ќе се пее и во првата песничка со која што годинешниот фестивал ќе го отворат. Розе Јаневска и Виолета Грамбозова. Напред!
Bravo, bravo, bravo. Bravo, Roze, bravo, Violeta. Инаку да ви кажам дека тие две се одлични другарки, затоа и можат вака убаво во дует да пеат. Почнавме на вистина убаво со другарството, весели и распеани, па да продолжиме така. Со песна за другарството, на овој пат меѓу децата од целиот свет, ке ни пеат Елена Трајковска и Владо Ѓорѓиовски. Тоа е убава причина да заиграме, затоа што така и се вика песничката. Ајде да заиграме, како што ке ни пеат Елена и Владо. Сакаме сите како братчиња, зашто сме сите чиња, зашто сме другарчиња. Хајде да се сакаме сите како братчиња, зашто сме сите чиња. Да заиграме, да запееме, одиме понатаму со игре и со песна, но и во најголемата радост, и во најсладката песна, сред најубавата смеа, понекогаш и треба да се сетиме дека на светот сепак постојат и тажни другарчиња, гладни дечиња. Но таков е светот, во него се и се што. Има една земја, не ви кажувам ништо понатаму, затоа што ќе ви биде поинтересно тоа да го чуете низ песната што ќе ви ја испеат Ана Стаменковска и Александра Мартиновска. Prava, a primi česti slova, ta zemlja nema mani.
E, vakva zemlja dembeljavo koja što ne mora ništo da se raboti, a se da se ima, izgleda ima sepak samo vo pesni Tito, a vo ovješe gobini. Kako ova što je slušnavti i kako ova što sega ke slušnete. Inaku koji bo rabota ne vpregnal race, noze, glava, će srka toj od tava polna so ava. A znajete li vi što je ava? Знаете, ама не знаете. Знаеш, дедо ми на времето и баба ми исто, од нив сум почул, тоа ви е воздух. Е, сега замислете, тава со воздух. Значи, место убаво тавче, гравче, тава со ава ќе ви сервира гурманот по пење Маја Саздановска. Беше ручек лапни зини. Стори спожив една тава, една тава полна ава. Сина гости в тепки стрини, беше ручек лапни зини. Нитко си сурдана в пата на ручка, ти се скрибля, къде до баба майка, так и гнедо сите сладко. Сладко? Да, сладко. Сладко сливи? Не, сладко. Сладко кай си? Не, убаво вкусно. Леле, леле, што е шлатко, посебно кога се јаде без запчиња напред. Да? Здраво, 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 здраво на сите. Здраво. Како сте, што правите? Здраво, Цоки. Здраво. Сигурно се радуваш што ме гледаш. Како не, пукнав од радост што те гледам тебе. Само што се понадевав дека годинава ќе го прелеташ фестивалчето, ти пак тука. Да го прелетам? Га, тоа не може да ми се случи. Овој фестивал најмногу го сакам, зашто тука главен сум јас. Га, чао, чао, чао. Добре, дојдовте на фестивалот Златно Гавранче, га. Мислиш, Славејче? Така де, Златно Гавранче, га. Пак тој. Добро, Гачко, нели минатите години убаво се договоривме. За тебе нема место на фестивалот Златно Гавранче. Како рече, како, како? Мислев Златно Славејче, де... Ете и самиот признаваш дека можам да бидам Златно Гавранче, га-га! Можеш да бидеш Златно Гавранче, но кога вие гавраните ќе си направите фестивал. Така да знаеш. Што барате, впрочем, вие овде кај што убаво се пее? Така ли? Така. Е, ајде, тогаш ти објасни ми зошто на вашите големи фестивали, каде што убаво се пее, доаѓа да грака и Владо Калембер, га? Кој, кој, кој? Тој, тој, Владо Калембер, па потоа оној Тоде Новачевски, папа, га? Чекај, Гачко, чекај, ти мене ќе ме фрлиш во неволја. Мислам, тие не гракаат пред се, тие така пеат, знаеш, таков им е стилот на луѓе. Епа, и мене само таков ми е стилот. И јас го имитирам другар ми Сачво. Си ја слушнал ли она кога слепците маршират, га? Светците, мислиш? Така де, кога слепците маршират. Добро, Гачко, добро. Гледам дека таа песна ти лежи, но не можеш да бидеш ни Златно Славејче, ни диригент. Како ни диригент кога по-добро мавтам од нив?
Знам, ќе речеш, не е тоа мафтање, току диригирање. Е, за мене е мафтање, га? Добро, нека биде за тебе мафтање. Еве, годинава нема диригент, значи не нема сакам место ни за нив, ни за тебе. А, што, не можеш да бидеш водител, затоа што водител сум си јас. Чекај, Зоки, не сакам да ти го земам местото, ти си ми другар. Инако, што е тешко да кажеш, ке пее оној, ке пее овој? Добро, не е тешко да се каже, ке пее овој, ке пее оној. Деца во хорот велат дека таков глас како твојот не им треба, во балетот... Не, во балетот јас не сакам. Таму треба само да се мафташ и цело време да молчиш. А јас, ага. А ти никако да замолчиш. Па како да замолчам кога овде се пее се и се што? Те имало таква земја, те немало, те имало нешто во тавата, те немало. Чека. А, па ти отиде предалеку. Како да сакаш да бидеш музички критичар? Ајде, те се молам. Всушност, тука можам и нешто да ти признам. Имаш талент за музички критичар, немаш врска од музика. Ой, јас! Слушай, ајде, те молам сега да бидеш мирен, затоа што ќе ја викнам баба Меца. Баба Меца, папа Деца, га? Папа Деца, ама папа и немирни гавранчиња. И ако не бидеш мирен, ке... Ова не беше по сценариото, честен збор, еве да видам. Ама ова не е вистинска баба Меца, каква баба Меца? Море, и јас на вистина се плашам, не ќе да е шега ова. Сега што да правиме? Режија, телевизија, помагајте, што е про... Ама изгледа ова Меца е дремлива, па ќе си спие. Еј, деца, потивко! Да бидеме тивки, баба Меца на нека си спие, а ние тивко ќе испееме една песничка за незиниот сон. Немојте да аплаудирате, да не ја разбудиме после... Ете така. Ане Цветановска! Ќе се јави, ама ќе биде леле мајко после. Е, среќа што мечките се во мода на годинешниот фестивал, така и Гачко ќе биде малку помирен. Инаку, кога Мецана ќе излезе од пештерата, веднаш трга мед да бара. Леле, па на овој фестивал има повеќе мечки од славејчиња, га? Е, нема повеќе мечки од славејчиња, има само две мечки. За оваа втората што си тргнала мед да бара, ќе ни пее Силвана Атанасова. Шарен цвет, па си рекол време дојде.
slike odam dur do babin vrb. Sakam pčelki med da najdam i da probam prv. Jedna pčelka glas mu slušna pa mu date znak. Nemoj me dodate snajde kako lani pak. Браво, браво, браво! Е, за мина пчелките нема опасност никој сега да ме боцне и да ви кажам уште нешто. Што фестивал ќе биде ова ако не запееме за љубовта? И тоа за она љубов од која ви поцрвенуваат ушињата и обравчињата. За она љубов за која што обично не сакате да ве задеваат. Да видам јас кој ќе се спушти сега овде, кој ќе се спушти по овој лист. Добар ден, господице. Повели, тоа ни е како се викаше ти? Маја Костовска. Маја Костовска ќе ни пее за еден опасен љубовџија. Дејан од Трето Три. Маја и Дејан. Дејане, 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 Дејане.
A, tuka je i cvećeto. Bravo, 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 bravo. Za tebe nema cveće, Dejane. No, vi ste ne golem mangup. Bo pesnata beše Dejan. To je samo bo pesna, vaka, kako se vikaš? Kire. Kire. Vo koje odeljenje odiš? Osmo. Osmo i... Evi, za tebe cveće, poveli. Ajde sega da mi kažeš Kire vaka iskreno. Kire, Kire, Kire. Se zanese, gotovo. Imaš li devojka? Se znaje se kako. Se znaje se kako. Imaš ili nemaš? Imam. Imaš. A ženeci? Ne. Ne? Ne, ne namjeravam da se žena. Ne, dobro. Gačko, imaš li ti na ova nešto da kažeš? Ajde da go vidim, Igat. Mene ne praže mi ga. Tebe da ne te prašu vama. Dejane, možeš ti da sedneš na mojeto mesto, ja sega malku gačko da go zadevam. Štom veliš, ne prašuvajte Fatih. Sigurno i ti nekoga si bio vljuben, ludo vljuben. Priznaj, priznaj. Pa biv jednaž vo jedna čavka. Vo čavka? Vo čavka. Pa belkim nema da se vljubam vo mravka, ga. Pa dobro, mislim, normalno. Da znaješ koliko beše ubava, crna, elegantna, ga. Čavkata? Au, crna, elegantna. Da. I ponatamo? I što ništo. Mnogo me nerviraše. Pred site čavki gakaše protiv mene kako umo da go ispile čavkite. Dobro, Gačko. No i to je znak deka može biti graka. Mislim, može biti sak. No da znaš, i nema da ti kažem deka mislim da se ženam so ne, pa da pravam svadba, pa da imame mnogo gavrančinja, pa... Dobro, ne moraš veke i ništo da kažu vaš. Marija Itzmareva. Менија времињата ова се нови генерацији. Но некој освен што се влюбуваат во Марија, Тања или Весна, имаат толку широка душа што се влюбуваат во сите луѓе од светот. Па таа љубов како голем сон за мир, рамноправност и братство меѓу луѓето е тема на песнава што сега ќе ја чуеме, ја исполнува Жаклина Сулева. Bye.
Браво, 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 браво. И за кавалерот. А сигурен сум, ама што сигурен сум, знам 100% дека ги знаете деновите во годината. Деновите во годината. Деновите во неделата. Леле, колку ја сакам неделата. Најмногу го сакам тој ден недела, тогаш не морам да одам во градинка. Ау, во градинка. А што и ти одиш во градинка? Одам, ами како? Ако сакаш да знаеш, градинката најпрво била измислена за нас, малите гавранчиња, Ами како да не, била измислена за вас, малите гавранчиња? За нас. Затоа и се вика градинка, затоа што таму најмногу се грака. Знам дека понекогаш гракат, ама понекогаш толку сложно во еден глас знаат да кажат се. Еве, например, знаат да ги кажат и месеците во годината. Знаете? Одиме поред. Јануари, февруари, март. Доволно е. Јануари, февруари, март се вика и песничката што сега ќе ја чуеме. А ја пее кој? Сама ќе ни се представи. Повели. Наталија Стилковска. Наталија Стилковска е славечето што малку ни подпораснало. Јануари, февруари, март со Наталија Стилковска. Браво, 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 браво.
Е, деца, да ве прашам уште нешто. А ја знаете ли приказната за мравката и штурчето? Ја знам и јас! Па, колега, аман! Добро, ајде, ајде, кога си запнал, кажи ја само побрзо, затоа што балетчето веќе се постави. Ајде, ајде, ајде. Важи, важи. Ајде, ајде. Значи вака, да. Си биле некогаш една мравка и едно штурче. Добро, тоа и јас го знам, си биле. Его, знаеш, ама ке видиш, не знаеш. И додека мравката по цел ден, цела година вредно работела по полињата и по фабриките, штурчето само си свирело, си пело, си гакало, си свирело, си пело. Арно, ама. Дошла зимата, патил да. Голем студ, мравката морала да се пикне во глувчешка дупка, зашто немала пари да си плати за парно. А штурецот станал славен, ајстраден уметник, пејач од голем глас, со голема куќа га, со голема кола га, па цела зима ја поминал во скијање во Маврово и кај на попот шапката га. Ама чекај бре, гачко, ти цела приказ не испреврте... Што испреврте? Каша попара што? Што испреврте? Сега така е модерно да се раскажува, га? Добро, добро. Така било модерно да се раскажува. Ух, барем, додека не беше фатило оваа мода, се знаеше кој е кој. А се знае и кој ќе ја пее следната песна. Песната за славното штурче виолинист ќе ја испее еден голем естраден уметник со славно педигре. Ќе си ја гушне виолината и ќе запее... Ѓорѓи Димчевски. Браво, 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 маестро. А што знам, дечиња еден зајко. Леле, каков голем јунак е. Кај што тој ќе се пикне. Ни дрво ќе се роди, ни трева ќе никне. За, тој опасен зајко. Зајко што обично е плашлив во приказните. Но во песната е на вистина јуначиште. Сами ќе се уверите кога ќе ги чуете. Тереза, Драгица и Оливера. Како мене, вака момче јако, неке не
la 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 la, ha ha! Ha, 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 ама навистина не е лесно да си мал. Оти сепак големите се големи. Но, понекогаш и кај големите има нешто мало, и кај малите нешто големо, само треба да се бара. Но, сепак, дека не е лесно да се биде мал, најдобро ни с песна ќе ви докаже Магдалена Ивановска. Или браво, браво, браво. Познато е дека кога ги нема мачињата, оро водат глувчињата. А кога ги нема кучињата, на оро се паќат зајчињата. Но мора да дознаеме во која грмушка лежи зајакот, оти вака веќе не оди. Молам? Ја знам во која грмушка лежи зајакот. Знам? И? Знам, ама и дека Шарко не може зајаци да лови. Реумато има, кај докторот сега оди лекови си прима. Елена Прокович и песната за Шарко. Елена Прокович. Let's
prvi drugari. No drugarstvo to je mnogo polično, koga je podlabo, ko po široko, po visoko, koga je vozvišeno, koga je drugarstvo među site deca na svetot, među site luđe na svetot. Zato je i da go ovekovečime niz pesnata sonce za site, što će nija ispe zlatnuto slaveće, Vesna Duganova. Palična pesna vetra kromko zvoni fri, deca peat radost, lea sek te daje mi. Srca naši želba cveta da se zgrnacite, luđe beli crni žolti bratski buket kitan. Sonce milo, sek se neka sjaj, vlada nema, sek se sek je taj. Кога се срекни златните славечиња, срекни сме и ние гавранчињата. Добро, Гачко, добро, но кога се срекни дечињата, срекни сме и сите ние. Затоа, драги дечиња, да ви мине детството срекно и лесно, лесно што се вели како во песна. Тоа ви го посакуваат златните славечиња, хорот, балетот и сите учесници на годинешното златно славејче. До пеење, до видување, до слушање, до идното јубилејно славејче, 20-то поред. До видување! Сакам светот да е песна, личен цвет, ширен лет. Сакам да е песна, една да е цвет, сакам поља, сакам гори, шир на шир, секе мир. Сакам зора, кога зори седе мир.